Не ми се верува, значи. Значи, не ми се верува. Што не ти се верува, бе? Гледај, бе, како вандализам, бе, ги кршат овие контејнери, бе, за посебен отпад. Кој ги крши, бе? А вие, младината, еве, медиумите јавуваат загрижувачко однесување на младината. Види, значи, гледај ова, што е, ова е вандализам, човек. Знам зошто го прават ова. Зошто го прават? Ги иритираат боите. Значи, немој со боите пак. Ма си се свадил за тие бои, само боите, па боите. Значи, научно е докажано дека некои бои создаваат агресија кај младите луѓе, слушај ме ти ме. Па исто и алкохолот, и тоа е научно и практично докажано. Не знам, не сум пробал. Ама ако не се боите, што би можело да биде? Па не знам, еве, и јас се мислам. Да, знам. Што? Биле у кино, гледале филм со Брус Ли и накај дома на улица се понашале као Чак Норис. Да, да, да. Па ние така ги кршевме исто, ама нашите беа метални. Мада, види сега, одамна не се пуштаат филмови со Брус Ли и со Чак Норис. Стварно? Не се пуштаат одамна. Штета. Штета. Видиш, зошто го прават тоа? Зошто? Не знам, не знам, еве, мислам цело време што би можело тоа да биде. Не ми доаѓа у глава, што ги тера. Стварно не знам зошто го прават тоа. Не, бе, не знам ја, човече. Ама не, не, не. Мислев на една работа, ама не е тоа, не, не може да е тоа. Нема шанси во денешно време да е тоа. Што бе, кажи, што би можело? Домашно воспитание. Недостиг на домашно воспитание, тоа е. Не може да е тоа, стварно управо си. Мислам, глупо е тоа да биде, стварно е денеска да немаш домашно воспитание. Во денешно време, кое време е стварно да нема? Срамота е. Срамота е да се нема домашно воспитание. Бе, знам што е. Што? Аздис. Не. Сакаш да кажеш дека оваа пејачката од Бугарија доаѓа навечер и ни ги крши контејнерите? Не тропај глупости. Не Азис. Аздис. Аздис ти е стар македонски збор за некој што се возгордел, па побестел, па искршил се што му дошло на патот. Како убаво го кажа ова. А, е па. А што е чаре за тој Аздис? Па чаре е да е казниво со закон, како во некои земји на светов. Таму е казниво со закон дури и неодговорно оставање на отпад. Опа, значи некој пак гуглал овде на тема мрчење и слично. Па гуглал малку, заразно е. Кој е заразно? Па тоа, животна средина, загаден воздух, Нели? екопатроли. Нели? И се пренесува исклучиво со мрчење. Мрч. Мрч, мрч екологија. Мрч, мрч загаден воздух. Еко-френдли. Мрч екопатроли. Мрч, мрч. Нула отпад.